Млекарката со грнето од Ла Фонтен. Перета со грнето млеко на глава и со исправена става. Одеше кон градот взори пресни, лесно облечена и без негде да запре, со фустан прост и со чевли лесни. Врвеше по патот напред. Таа си сметаше цело време колку пари од млекото ќе земе. 100 јајца од добивката ќе купи и 300 пилиња од нив ќе излоби. Се одеше на незина страна. Јас, си мислеше, ќе ги хранам. Ќе има во дворот доволно храна. Лисицата, колку и да ми краде, пак ќе остане за една свиња. Па колку ќе се угои, човек ќе се најде, за да му ја продадам со сетиња. Убави пари ќе ми донесе и се чудам. Кој ќе ме спречи во одборот да чувам за толку пари и крава и теле кое веќе го гледам скока среде стадото мое. И Перета подскокна восхитена и право. На грнето паѓа, збогум пилиња, свињо, краво. Жената по земјата го гледа тажно, богатството свое разлеано сето, и трча да се извини кај мажот, пред да биде истепана клето. Така, повеста се претвора во шега. Грне со млеко, се вика сега. Кој од мечти сладки не се сладал? Воздушни кули, кој не градал? Занесот го фаќа секое срце чисто. И мудрите, и лудите исто. Секој сони најаве, посладко нема ништо. Измама сладост на душите ни ги плени. Се е наше на овој свет, сите с ништа. Сите почести и сите жени. Кога сум сам, го викам најхрабриот на бој и ми го отстапува, уплашен, тронот свој. Ме избираат за крал, сите ме слават. Круните се валаат врз мене секој час, но несреќа ме враќа на старата глава. И пак, голта код Жан, се станувам јас.